Da, eu queria te dobra slovo. Na, kde familia vo Skopje a i p všelko. Što se ještě od denes? Sala to tem 9:20. Nije deneska na škol sme od 3. čas. Tako da, ovo video ki bude, kao, kao da vi orisno be. Bitno nam na početku na video stat like, stat, subscribe, vidi ki nije sme. Familija jednostavni. A sega? Ja se sam što se nesu što se najedav. Сега на лаптопот имаме отворена као песни што се стари 12 години. Добре, но тоа е пред 10, добро, две песни се. Сега ќе ги чуете како Елвир Мекич на времето бил фаца, значи Елвир Мекич фаца 69 од 69. Значи, видов дека многу малку луѓе го пратат на Инстан. И јас решив да му пишам. Као, он се е у странство, ама ете можем као онлайн интервју. Мислам дека можем тоа да го направам, а после ќе преговарам за песна, за што како и до сталомотам. Прво ќе слушаме песната на Елвир Мекич и Тони Зен, као брат, Тони Зен и Елвир Мекич, бе, фаца брат, 69 од 69, да не се лажеме. Така да, сега ќе чуете песна од минута и 20 секунди, како Елвир Мекич на времето бил фаца. Сакате да чуете? Ајде. Да чуете, сакате? А добре, лайк и сабскрајб. Гази ме. А ние да пуштам песната на Елвир Мекич, да не се задржуваме, но ајде. Газ. Значи, фаца, значи, не знам, Тони Зен тук ми е фагинг фаца, као го обожавам човекот. Не сум педер. Глас. Не. Не сме да има видеото реклама, пошто нема реклама без пари. Така е, така е. Леле, само уште еднаш нека се измести дриподот. Е така. Рипај го. Значи, брат, газање! Убиство е песнава! Значи, еве ме мек ќе брат, фаца боли глада ти ја. Ех. Тоа ли е брат, ели? Познав, јас сум Иван не брат ми кажеш да дознавам, лаже се, се е станало мислите, како ти спомнеш кинтите, се да ја знам не ги гриве. Знаеш дека два цела може да ја, знаеш дека ти ја това гудо, вече ја, па, за те без бора ти зна. Не ви не, де со мене само очиста до сада. Слушам се треба да си ми на мила. За мене неко од сега би убило. Ми збора дека сум прева. Кучка со тапија. Не за тебе ми не за баталија. А јас те знам тебе соба. Би си ми докажала. Не ме ракаво. Утре ќе зборам из град, види го пол до срос, помнеја ќе се ти вратиш на небош. А брат, тоа не зедни сладка, абе, фаца от фаца. Сега ќе најдеме песната на Гоцера, на Удав и на Елвир Мекич. Пошто братот, за тие што не знаете, Елвир Мекич е у странство, а на Гоцера, на Удав е починат. Сега ќе чуете у тоа време како пел Гоцер Нудов. Се слагате? Се слагате. Значи, Елвир го е убава пе, ама кога ќе влезе Гоцер Нудов е бе убисто партали. Слушате се. Леко се добро. Ова стана 13 години песната. Брей. Фаса 60 до 60. Ако се друг не гледа, я сам не те. Да ми кажеш, що ми лежи на сърце.
Лично твой, песет отлично твой, рефрен в кога бе. Ты била лично моя, мала била лично твой, сумудак тебе стой, те слуша ко друг, те има вечно, ке ме носиш на душа. Сега ке премонтираме да го чуете Арнаудов. Леле Арнаудов сега кога ке влезе брат, боли глава, значи. Фаца 69 от 69. Арнаудов сега кога ке влезе брат, парта ли ке бе, парта ли? Моя да си, вада те на китан, соби сери. Олава до пети да разкажа, ама си те другари. Моя да си, ама си те други да заборава, па да те запласам, е-е-е. Вечева не дно, лично твой, е светов, лично твой, рефрен в кога бар. Би била лично моя, мала била лично твой, сум луда тебе стой. Окей, доста беше от Дедър и Микич, сега ги вземе нещо от Тоше. Абе брат, Тоше беше бомбона, дете. Тоше е бомбона. За тия, що не знаете кой е Тоше, Тоше е пияч от още от време на бивша Югославия. Ама песна зади е убийство. И да съкнем коперит, за легенда ги съкнем коперит. Реално, значи толкова го сагам Тоше, ама щете, що не е жив. Да бея денеска, който са денеска, денешни вратисти, абе брат, ке се запали YouTube, ато ги има вълкотове пиячи. Ама ето. То му се случи на Тоше, ама Тоше ке бива запаметен у нашите сърца, додека сме живи. Значи, Гоце Арнаудов, Елбри Мекич, Тонизен, Сладкар, Тоше Бръски, абе... Бензин се забратия. Я все ништа очеку што ме да не да можем да те прегарна да не се секява на студой есенци. Коя парти, што тук нас остави. А моя живот, ти ги без граници, уморна приказна, скинел ти страници, празни неизвишани. А моя живот, е вечно падяне, целя се собере, по-разке обстане, на ги стави во мене. Твоите останеш.
da možem da te prejednam. Kafe u trinsko, ok, god zajedno. Znači, ovije sve što bi ja god sve nudav, to što je slatka, da to nisam partali. Realno. Da gledam realno. Znači, znate što, ovije artisti sve što ih čuva, bebe, u moje vreme ja nesam ih ni znao. Znači, ja ga doznav, jedan Mekić, Slatkar, Toni Sen, Gocar Nov, pa dve tri godine ga doznav. Ama to što ga znam odavna. Паза рефреном сега! Рефреном пази! Газање, газање! Сега рефреном пази! Duša nek mi ljubav lozi, koja nek ješ ti. Kamo sreća, da sad oči, ako vas tebe sad poslanim. Lesno li je i o časti Boga da se zakolnam, kako krvta da ja pregazam. Ženski slozi nebo gleda, no kje zapiše, samo koga maške zaplaće. Znači, to je što vas ovo video, ako je zadobodna, stavite like, stavite subscribe, a nije se gledamo v naravno video. A da sledno video, čao! Ubistvo, alo bre, gazanje su mi je stare pesmi, aj čao.